Дискриминација, немање можност за вработување и немање на лекови на позитивната листа кои што се неопходни за живот. Ова се само дел од огромниот број на проблеми со кои се соочуваат околу 25.000 лица со епилепсија во Македонија. Во општина Прилеп нивниот број се движи околу 3000. Од Здружението Епилепсија Македонија од овој град, кои постојат 6 години и ги едуцираат граѓаните, велат дека свеста за оваа болест и после толку време е многу ниска. Голем дел од овие лица исто така живееле доста сиромашно. Лицата со епилепсија имаат потешкотии да најдат вработување во нашата држава, исто така и работодавците се плашат да ги вработат нив, поради тоа што ги сметаат како лица со инвалидитет и што е уште поголем проблем, општеството не е доволно запознаено со тоа што е епилепсија. Сѐ уште состојбата е скоро непроменета во општеството и лицата со епилепсија сѐ уште имаат проблеми со дискриминација. Друг проблем со кој што се соочуваат лицата со епилепсија се лековите кои се доста скапи, а ги нема на позитивната листа. Бараат државата итно да ги сослуша нивните барања. Тие лекарства или често не се на позитивната листа, или пак се премногу скапи, така што одредени лица кои што ја имаат оваа невролошка нарушеност можат да ги снабдат од странство, но голем број се соочуваат со тој проблем што не можат да си дозволат, бидејќи се многу скапи, и затоа сакаме да го потенцираме овој проблем и да еден апел до државата, исто така и Министерството за здравство, да помогне при снабдување на овие лекови и да се овозможи да ги користат, бидејќи им се повеќе од потребни. Денеска во Прилеп на градскиот плоштад по петти пат се одбележа Светскиот ден за поддршка на лицата со епилепсија. Се делеа флаери, а членовите на Епилепсија Македонија ги запознаваа граѓаните за тоа што е епилепсијата. Настанот го поддржа и општина Прилеп. Треба да се едуцираат и граѓаните кои што во текот на секојдневното живеење и работење треба, ако се најдат во некаква ситуација, да им помогнат на овие луѓе. Затоа што не треба во ниеден момент да се осетат поинакви од сите останати граѓани во нашата држава. Светскиот ден за лицата со епилепсија е основан во 2008 година, а уште се вика и Виолетов ден, бидејќи виолетовата боја е боја на епилепсијата и боја која се поврзува со чувството на осаменост, која кај овие лица се јавува поради стигматизацијата и дискриминацијата во општеството.